Сакам цврсто да ги демантирам лагите и невистините кои што беа пласирани пред неколку дена во некои медиуми дека Обединети се Македонија се разочарани од последните резултати и заради тоа ќе ја напуштат коалицијата. Јас ви уверувам дека ние навистина сме разочарани од резултатите, но ќе направиме анализа каде и зашто е направено, а убеден сум дека е направена огромна кражба на изборните резултати, а цврсто стоиме во коалицијата, а тоа е доказ и овие наши активисти кои што постојано ги пратиме, ги помагаме коалиционите партнери и во Скопје и на секаде из Македонија. И ова е порака до нашите членови активисти да не се обескрбуваат, ние стоиме заедно и додиме до крај, до победа.